Драги сограѓани, денеска започнуваме нов капитален инфраструктурен проект во општина Охрид, како резултат на истрајноста, упорноста, ангажираноста на една посветена локална самоуправа, со особена гордост и задоволство сакам да ве информирам дека денес започнува комплетната реконструкција на улицата Аба Семин. Заедно со Министерството за транспорт и врски, со средства обезбедени од Европска банка за обнова и развој, го започнуваме овој капитален проект во општина Охрид во вредност од околу 40 милиони денари. Денеска започнуваме со изведување на работите во однос на атмосферска, фекална и нова водоводна линија, кои што се финансирани преку Европска банка за обнова и развој во вредност од околу 22 милиони денари, додека останатиот дел од работите, поставување на нова асфалтна подлога, тротоари и осветлување, се средства обезбедени од буџетот на општина Охрид. Реконструкцијата на улицата Аба Семин е капитална инвестиција за нашите граѓани, нешто кое што беше планирано од сите претходни градоначалници и од сите претходни локални самоуправи, но со посветена и ангажирана работа стигнавме до овај денешен успех, започнувањето на комплетната реконструкција на оваа улица. Како локална самоуправа ги препознаваме вистинските потреби за нашиот град, ги лоцираме вистинските проблеми и напорно работиме на нивно решавање. Ова е сложен инфраструктурен проект, ќе има измени во сообраќајниот режим на улицата Аба Семин. Ги молам граѓаните за разбирање и трпение во текот на изведување на работите. Почитувани сограѓани, ви честитам на овај наш заеднички успех, да сме сите здрави и живи за 12 месеци да ја видиме готова и реконструирана улицата Аба Семин. Нека е со среќа.